Речи си една недела имаме високи температури нетипични за овој дел од годината. Топлото време удри по хронично болните и метеопатите. Лекарите велат скоро и да нема човек кој не ги чувствува последиците од топлото време. Имаме се повеќе амбулантите. Во амбулантите имаме респираторни инфекции, зимски инфекции, значи влегува бранот на зимските болести. Исто така, се повеќе имаме доста пациенти кои имаат висок крвен притисок и срцевите гоби. Најдобрата превенција е конзумирање на повеќе течности и витамини. Се барат аналгетици, антипиретици, C-витамин. Секогаш им советуваме на пациентите да земаат нешто дополнително. Значи, препораката е да се земаат и поголема количина на течности, чаеви, вообичаено за овој период. Значи, тоа е нешто основно за да си само помогнат во однос на симптомите што ги дават на стинките. Обично тоа се, значи, болки во грлото, зареб над глас, проблеми со носот, значи со течење на нос, вообичаено главоболка. Големите осцилации на температурите причина да осцилира и крвниот притисок, па затоа луѓето чувствуваат слабост и вртоглавица. Препораката е да обавезно пациентите кои што имат редовно, значи хронично повишен крвен притисок, си ја земат редовната терапија која е пропишена од лекарите. Меѓутоа, нормално, кога дојде до инцидентно покачување на крвен притисок, во секој случај треба пациентот да се консултира со лекар за да се даде соодветната терапија, значи, а предходно мора да има и исследувања. Така да апелирам да луѓето на своја рака не превземат никакви действија во однос на регулација на тој крвен притисок. Главоболки, вртоглавица, малаксаност и ревматски болки. На ова најчесто се жалат граѓаните поради високите ноемврски температури. Прече, удара му главата. Много. Ете, сега не носам такво палто, носам само дебела блуза, па ми смета. Много е лошо во сонце. Много ли е топло за ноември? Топло е. Треба дождови, треба врнање, ова не е убаво. Па како не пречи? Пречи со притисоци, со вртоглавици. Топлото не е добро, порно да си е ладно. На времето наше кога беме младе, шо бави снегове, ладно, за одмилина да одеш и да шеташ, а сега шетаме мутави. Па да ви кажам искрено, јас се осекам дури и пријатно. Ова е така наречено продолжено лето, бидејќи штипе поднат по тоа што има долга есен. Не сам пушач, едно убаво ми стое, а од друга страна и малу ќе уштедеме на грејањето. Порано било ли е волку топло за ноември? Ретки некои месеци. Па пречи ми. Да. Имате ли здравствени проблеми? Притисок. Со се. Порано било ли е волку топло за во ноември? Па не е било порано. Порано се знаеше кога е пролет, кога е годишните времиња, мислам. Кога сонце, летото. Сега во е за нигден. Како и да е, веќе од утре метеоролозите најавуваат заладување, а температурите ќе паднат за неколку степени.